за доброто на луѓето. Македонска сага, еп на Александар Македонски. Богородични дарови. Мудрецот. Ова се само еден дел од богатото творештво на македонската писателка Радојка Трајанова. Таа по професија е дипломиран економист, но паралелно со професионалните обврски таа и пишува. Во пишувањето е едноставна и своја, впрочем како и секој писател сам за се по себе, уникатна. Листата на незините дела е навистина долга. Има напишано роман, има напишано драма, љубовна поезија, патриотска поезија. И доколку би зборувале за секое дело посебно, навистина би ни требало подоста време. Затоа кратко ќе кажам, Радојка е плодна писателка и поет која за себе има успешни и многу читани дела. Добро вечер, Радојка. Навистина, многу ми е мило што вечерва сте моја гостинка, што ќе си позборуваме за убавата страна на македонскиот пишан збор. Добро дојдовте уште еднаш и веднаш би ве прашала од кога се роди кај вас нели љубовта за пишување? Добро вечер и јас исто така ви благодарам за поканата и ги поздравувам гледачите на телевизија Сонце. Јас сум пред се поет, писател и драмски автор. Меѓутоа, главно професија ми е дипломиран економист, што значи цел живот се занимавам со економија. Желбата за работка, се сеќавам на една мисловна реченица, односно совет на мојот татко. Кога сакав да запишам книжевност, тој ми рече не, во книжевността нема пари, а во економијата има пари. И тоа беше пресудна одлука да јас се запишам на економскиот факултет на кој што дипломирав. Меѓутоа, желбата за пишување и чувството, љубовта кон пишувањето никогаш не ме напушти. Јас останав верна и доследна на пишаниот збор. Така да многумина се чудат на тоа како е споиво економијата и книжевноста македонската. Тоа се бае различни. Точно така. Меѓутоа, да го речем хоби е мал збор, пишувањето. Тоа извира од мене, тоа е голем дел, зафаќа во мојот ум, значи голема љубов. Многу пати утринските денови, односно денот ми почнува со утрински рано будни моменти, односно пред изгревот на сонцето, кај што седам, го гледам изгревот на сонцето и творам. Тоа го правев долги години и така ги создадов најубавите дела. Почнав со пишување од малечка, меѓутоа тогаш осознав дека поезијата е размена меѓу поетот и читателот. Со поезија први почнав, најпрво. Меѓутоа, покасно како еволуирав, растев и осознав нешто друго, дека поезијата не е само размена на енергија меѓу поетот и читателот, но таа е нешто многу повеќе. Таа е размена на енергија внатре, во самиот поет, така да случувањата се, кога ние ќе го извадиме како пишување, дали творба, дали песна, дали расказ, кога ќе го извадиме од себе чувството, односно емоцијата, незиното место доаѓа нова, новородена емоција, чиста. Значи, ја сватив како прочистување на душата. Така, што значи за вас е литературата воопшто и всушност каде најмногу се препознавате вие? Дали во поезијата, дали во прозата или пак? Најсуштествен дел од моето творење е поезијата. Бидејќи поезијата те тера да се осознаваш себе си и да ги менуваш емоциите и да имаш висока емотивна интелигенција која понатака те возвишува и те крева на високо ниво. Значи, јас многу ја сакам поезијата. Меѓутоа, се открив како личност дека јас припаѓам на еден постар, да речам, најстари поети во светот на светски размери, со читањето на Махабхарата и
и Рамајана од индиската хинду историја, хиндуизам, јас осознав дека нешто во мене се случува чудно, дека ја во суштина таму припаѓам. Понатаму читањето на Илијада и Одисеја, која што се припишува на Хомера, јас осознав дека исто еден дел таму ме влечи. Понатаму Гете, Фауст, кога го читав, јас се ежев цела и почувствував дека јас припаѓам на таа, да речем, литературна форма. Истото се случи и читањето на Шекспировите стихови. Значи, најбитна форма литературна, на која што јас изразувам најлесно, е драма во стих. Значи, еп во стих, драма во стих и поеми во стих. Меѓутоа, не ми се далечни ниту расказот, ниту новелата, ниту есејот, а најчесто и романите по кои што потешко посегнувам, бидејќи навистина се тешки за пишување. Еве, спомнавте дека уште од раната младост, нели, уште како дете пишувате. Па во едно интервју прочитав дека сте пишувале љубовни писма и песни за вашите другарки во тинеџерските години. Па сигурно тој период би бил многу интересен и за вас, и за вашите пријателки. Да, тоа беше навистина во тинеџерските години, кога некои од другарките ќе беа влюбени и ќе дојде онака, ќе да ме замолат, те молам напиши едно писмо за мојот, тогаш ги нарекувавме дечко, сега момче, и јас ќе речев, ма како јас моја емоција ќе давам на некој друг. Не, мене ми е битно само тој да ме засака. И јас ке морав, пишував, така, ми беше многу чудно и смешно, меѓутоа моите писма стасува некаде до некого кој што не ме ни познава. Мислам толку за тој дел од младоста. Така, од каде црпите инспирација? Во врска со инспирацијата, моето длабоко уверување и чувство е дека поседувам континуирана инспирација, која што е многу невообичаено. Секогаш кога разговарам со луѓе, кажуваат дека, како тоа, ми го поставуваат прашањето, како имаш континуирана инспирација. Јас кажувам, мене самата не ми е тоа познато. Затоа што мене ми е доволно само слободно време, да тишина, убав поглед, седнам да се сконцентрирам и веќе творам и создавам некое дело. За разлика од другите кои што очекуваат момент на инспирација или некој настан или случка или нешто да ги потикне и со години може би нема да творат додека не бидат инспирирани. Во делот на моето творештво сакам да се осврнам на тоа како за многу краток период ја создавав драмата во стих сопство, што значи спознавање на сам себе или сепство, спознавање на собствената душа, каде што има борба, конфликт на ликови во македонското општество, конфликт меѓу богато и сиромашни семејства во периодот на транзиција и каде што се преплетуваат мислењата на едните и другите. Меѓутоа, употребувам, некои ми го нарекуваат мана, меѓутоа јас сметам дека тоа моја дарба. Употребувам доста долги монолози, каде што ликот кажува, зборува сам за себе. Дали е позитивно или негативно, меѓутоа ликот се изразува како преку својот долг монолог. Истото се случи со драмата Сопство, каде што професор доктор Георги Сталев ја спореди одредени делови од кога прво ми искритикува, тоа беше прво моја дело, ме искритикува за долгите монолози, бидејќи кај драмата треба активност, треба раздвижување и силна акција за да не заспие публиката. Кај мене монолозите би можеле да ја успеат публиката. Од кога ме искритикува, потоа ме воздигна и ми даде голем потек со тоа што кажа дека одредени делови од текстот од драмата се сличи на Фауст од Гете, а одредени делови на Макбет и Сон на лесната ноќ од Шекспир. Тука јас решив да продолжам. Значи, тоа беше првото моје издавање, далечната 2001 година, пред 17 години, првото моје дело. Исто така, не запрев кога осознав дека за кратко време создадов такво нешто, многу малку во Македонија творат драма во стих, можат на прсти да се изброят. Поети имаме многу,
пишувачи на проза имаме многу, меѓутоа драма во стих ретко кој пишува. Јас сум една од тие кои што имаат дарба за тоа. Ме посоветуваа дека професор Георги Сталев пишува драма во стих, најпозната му е Болен дојчин, и јас затоа и се обратив кај него за да ми биде рецензент. Исто така ми беше рецензент и кај делото, кај романот, психолошкиот роман Мудрецот, каде не, тој е многу, тој е доста строг. И исто така ми искритикува за некои делови од текстот, ми острани 40 страници, меѓутоа го остави само она што е најквалитетно, затоа делото доби на силина и Мудрецот е многу читан. Така да, тоа сакав еве и да потенцирам, кога нели трагав по вашите дела што се имате напишано, некако се издвои Мудрецот како најчитано. И другите ваши дела се читани исто така, но Мудрецот како најчитано. Па јас би сакала еве малце во нели во овој дел да кога веќе го спомнавме Мудрецот да прочитаме малце и од рецензијата. Да им ја доближиме, нели, на гледачите малку за каква книга станува збор. Како што го спомнавте, нели, господинот Сталев, и он, тој е тој што ја пишува рецензијата и во книгава. Најновиот ракопис на Радојка Трајанова, Мудрецот, би се сметал за роман, според несовремените согледби. Тој е пишуван во манирот на античките диалози помеѓу филозофот и неговиот следбеник, т.е. помеѓу учителот и ученикот, што во известна варијанта го практикува и нашите учебникари во 19. век, Джинот Шапкарев, особено Пулевски. Со се на се двајца протагонисти, реализиран е текст, чија тенденција би била на појавување љубопитност кај читателот за некои суштини од внатрешниот живот на човек, поврзан со и денес таинствените, а видливи и невидливи својства и воздејства на човечкиот разум, под кој се подразбира управување со се свесно и посвесно кај индивидуата, но како представник на еден биолошки род. Од тука е разбирливо што сите елементи предизвикувачи на прашањата имаат и символички значења. Целта на авторот има уметничко-дидактичка димензија, преку човечките сетила, меѓу кои значајна ролја игра, шестото или подобро речено седмото сетило, да се дојде колку е вистината за познатите и непознатите нешта, толку и да се насочи особено по неискусниот млад човек, да ги пронајде поетички пат пред се добрината и љубовта во себе, а со самото тоа и сите позитивни вредности околу и во самиот човек. Навистина, сосема независно од Джозеф, Марфиевата мок на подсвеста Радојка Трајанова го води својот заслепен алчник низ лавиринтите на подсвесното до неговата катарза. Текстот и покрај психопарапсихолошките спомнати лавиринти се чита лесно, обоен со една смеса од идеалистичко-материалистички колор. Професор доктор Георги Сталев. Тоа е, значи, убаво би било секој, нели, кој што е влюбеник во вакви книги, да ја земе в раце и да ја прочита. Радојка, исто така, вие имате напишано и книги со патриотска содржина. Тоа се Еп на Александар Македонски и За доброто на луѓето. Македонска сага. И Македонска сага, така, значи три. Значи, тоа дека, ова покажува дека имате и, нели, патриотски чувства кон татковината. Па да прозбориме еве за овие три дела, накратко. Навистина, вие имате напишано 9 дела и роман, или спомнавме, и драмски. Два романи имам. Така, два романи. Ветриште роман, так, посветен на Македонија. Ветриште е историски роман кој што базира на вистински факти, од кој што делата ги изворот што го црпев за пишување беше падот на Константинопол, исто така од Злетовскиот крај вистините настани за обсадата на Никола Карев и неговото убиство. Значи, целта на пишување на романот Ветришта, кој што е исклучиво пишуван за Македонија и македонската младина, со цел да ја запознае нашата богата, далечна историја од пра почетокот на светот, што се случувало
и со цел таму га пишувам за нашите предци, меѓу кои најпознат е Никола Карев, во тој крај од кај што потекнувам јас и моите родители, и за моите предци, кај што најголема улога има мојата прабаба Трајанка, која што е многу долговечна, доживеала преко 120 години покажувањата на нивните, била најстара во источниот дел на Македонија. Тоа високо ме инспирираше тајната на долговечноста на мојата прабаба и убиството на Никола Карев на еден тажен начин. Исто така ме болеше многу за Македонија, зошто не беше признаена од светот, кога Европа секогаш постапувала на исти начин кон Македонија. Исто така ме болеше зошто нашиот идентитет до ден денес не е признат, и затоа и настана овие дела со патриотска содржина. За Витришта кажав за романот, сега за Александар Македонски е еп посветен на него, затоа и така се вика. Александар беше лик кој што ме прогонуваше долги години и не ме оставаше намира се додека не создадам нешто за него. Ме воситуваше неговата инспирација да и неговата моќ на конј да го освои светот и да биде единствена империја со економска моќ, со своја валута, со развиена трговија, со размена на култури, прифаќање на туги култури и пред се обединување на светот, кој што и ден денеска најсовремените политичари се стремат кон тоа да светот се обедини, а Александар го имал постигнато тоа пред нашата ера. Која е тајната на неговата силина за да создал држава со огромна империја на тогаш познатиот свет, не знам на колку илјадници километри од тука до Индија, и да, каде што јас ја опишувам неговиот лик, неговото раѓање пред се, понатаму неговите учители, од кои што познати е Аристотел, неговите битки, неговите победи и на крај неговата мистична и таинствена смрт. Сметам дека цел свет го изучува и истражува и не може да го достигне неговото создавање како воин, бидејќи во тоа време само се војувало. Меѓутоа тој не бил само воин, тој бил и личност кој што знаел да медицина, познавал ум, читал поезија, пишувал поезија, под неговото ковчеже ги носил, Илијадата и Одисејата ги читал. Значи, тој е бил севкупна личност во себе со голема храброст и на кој боговите му помагале по тогашни верувања, по тогашните верувања, дека тој може да стигне далеку, Македонија била мала за него. Исто така... Чија цел нели не била да освојува, туку да обедини. Да обединува. Така. Така. Кога сме кај патриотските дела, исто така, љубовта кон Македонија ја опишав во стихозбирката Македонска сага, каде што најотворено кажав колку Македонија треба да се сака, бидејќи тоа е наша татковина, и колку елементи позитивни содржи личноста родена на овие простори. Значи, да се родиш како македонец е посебна уметност. Секој македонче е уметник. Се уште многу мина во Македонија, тоа не го сваќаат, така. Меѓутоа, тоа е вистината. Имаме ние таленти и извират на секој чекор. Каде да подат наши млади луѓе победуваат. И на крајот, драмата за доброто на луѓето, која што исто е пишувано во стих, е инспирација конфликтот 2001 година, кај што јас ги опеувам ликовите на македонците, борбите, страдањата во конфликтот и на македонците и на албанците, кое што дело ја опфаќа историјата на Македонија, сегашноста и препорака за идните сите националности заедно со македонскиот народ како би живееле во Македонија како во Европа. Значи, кажувам, ние да ја донесеме овде Европа, а не ние да одиме кај Европа. Значи, ние да ја донесеме овде Европа. Тоа е тема на драмата. Таму посебно ме радува што беше од Тихомир Стојановски, професор на Драмскиот факултет за уметности, прочитана, и тој ми кажа, добро е, продолжи да пишуваш за Македонија. Исто така, познатиот
режисер Георги Коленгеловски даде своја рецензија и кажа... Како би прочитале еден да, да, може дел да се прочитам. Од неговата рецензија, секако. Точно. За да повторно да им доближиме на нашите гледачи за каква книга станува збор. Значи, ова е рецензијата на Коле Ангеловски. Текстот за доброто на луѓето на Радојка Трајанова представува една несекојдневна појава во македонската драматургија. Тоа не е класичен драмски текст со драмска линија на пролог, заплет или расплет, со развој на ликовите и ситуациите во кои тие ликови запаѓаат, со сукуби на тези и антитези. Ова е повеќе една поема вклопена во драмска форма во која авторот со силен поетски говор, со сублимирана мисла, како што само големите поети тоа го умеат, говори за нашите традиции, за нашето минато, но и за сегашноста наша, за она што било, но и за она што ќе биде, за она што не обкружува и она што го живееме. Ова не е лесна и едноставна драмска форма, каде што действието се следи како на филм. Овде гледачот мора да се натера, да се задалбочи во следењето на авторовата мисла и да се ужива во убавината на поетовата реч. Овој текст воопшто не е лесен да се постави на сцена, но во тоа лежи предизвикот. Пред се во една вешта и драматурска обработка. Треба да се избегнат одредени слабости на текстот и да се добие во негова поголема густина, ритмички да се набие, но не и да се изгуби убавината на зборот. Иако действието во текстот е доста конкретно, се работи за една фамилија преку слики кои што ќе ја визуализираат авторовата мисла. Мора символично да се реагира во просторот, затоа соработката со сценографот на овој проект мора да биде студиозна и обемна. И тој ќе биде првиот соработник во пренесувањето на поетскиот збор во слика. Сценографијата не смее да биде конкретна. Кулиса, стан, куќа. Тука еден збир на визуализирани знакови и символи, кои ќе одговарат на одредени сцени. Тоа се однесува и на соработката со костюмографот и композиторот, особено на композиторот, затоа што поедини делови од текстот, како во античките трагедии, можат да се пеат, се разбира ова би била современа варијанта, или музички да се говорат. И сето тоа мора да се подкрепи со кореографија и тоа да се вклопи во една целина. Зборот, сликата, музиката и движењата. Се разбира, не на последно, туку на прво место е одбирот и работата со актерите. Со долга и макотрпна работа може да се направи добра и релевантна представа. Па дали веќе правевте муабет за ова дело, нели да биде, да се изведе на... Секако. Театарска сцена. Секако, меѓутоа секогаш кочницата во Македонија е недостаток на средства и доколку се појави некој заинтересиран, може драмата, еве човекот е се уште жив, фала му на Бога, жив и здрав, да ја постави, спремен да ја постави на и на сцена и со тоа да се добие. Мене ми е посебно драго што го имав за рецензент овој Коле Ангеловски, меѓутоа целта е да допре до луѓето, да биде да го доживее тоа со сценска изведба. Иако ете и тој самиот во рецензијата наведува дека би било тешко нели да се да направи ова, иако е тој режисер нели со долгогодишно искуство, би било тешко ова да се направи. Тој има 50 годишно искуство на театарот, така, филмот и драмата, актерството, на се. Дури и писател е. Меѓутоа, тој се нафати да го прави тоа и кажа, посебно ми е драго што кажа дека е ретка драмска форма. Затоа, напомнав преиска дека драмата во стих тешко се пишува, а јас сум човек кој што осеќам дека имам дарба да творам такви дела. Колку во Македонија тоа ќе се бара, јас стојам на располагање. Значи, од ретките литературни форми ја издвојувам, на вашето претходно прашање, ја издвојувам драмата во стих. Додека за поезија, кажавме, лесно е да се пишува изразување на обични емоции, расположби, нели, восхити, така натаму, инспирации, кои што ќе се случат во моментот или покасно, или порано. Меѓутоа, драмата во стих е најтешка форма, според мене, после романот. Да се разбереме, романот е најтежок. Јас при создавањето на двата романа ја енергетски паднав. Значи, Мудрецот го пишував 2 години, Ветриштот го пишував 1 година.
Сето тоа исцрпува и бара многу енергија, многу концентрација, многу време. Лесно е роман да седнеш да напишеш, ама тоа не е роман. Да седнеш за три дена да го напишеш, не може. Поезија можеш да напишеш за една недела, збирка на поезија. Како, пошто сме ние веќе искусни автори. Меѓутоа, роман бара години, најмалку година ден. Јас не би се нафатила роман повторно да пишувам. Бидејќи тоа чувство го имам осетено два пати, ми е исцрпува енергијата и моето творење ќе продолжи кај расказите, кои што се полесна во литературна форма, каде што действието се слика вертикално, за разлика од романот, кај што се слика хоризонтално, со долги раскажувања, ликови, сцени и така натаму. Кај расказот се слика вертикално и тоа е краток расказ, каде што настаните кои што биле предходно не би морале да се наведат, ниту оние настани кои што ќе следат покасно. Само настанот или случката која што ќе раскажуваме во моментот. Затоа се полесни за творење. И сепак е проза, меѓутоа е полесна за творење од романот. Додека драмата во стих би ја пишувала во секоја така, во секој добре, момент. Добре, спомнавте дека е тешко да се пишува роман. Но како се пишува роман кај вас? Дали е тоа на почетокот како една блиц прошетка низ целото тоа, низ романот, тој што нели планирате го пишувате, веќе си го имате замислено почеток, средина, крај, или тоа си доаѓа спонтано вака, на подолг период, нели? Да. Па си течат, нели, случките, ликовите? Најубаво е за да некој напише роман да го има действието во глава, како сценограф. Меѓутоа, тоа ретко кој го има, бидејќи трае долго време, сценариото може да го менува, идејата, приказната да ја менува, и затоа е тешко да се напише роман. Патуваат до крај на светот, за да внесат елементи, истражуваат туги судбини, за да ги прикажат нивните приказни поединични, да ги вметнат како ликови во романот. Тоа е, според мене, вистински романописец, кој што ќе створи големо дело од големите светски овој писатели. Така јас го сваќам романот. Меѓутоа, кога станува збор за моите романи, јас се пишувани со цел. Значи, мудрецот е напишан со цел да им помогне на младите луѓе да се откријат себе си и да го живеат животот полесно. Инспирацијата за мудрецот беше читањето на како зборуваше за Заратустра од Ниче. А мене тоа толку многу ме инспирираше и ме восхити, што ја реков, ќе навлегувам длабоко во психата на човекот, да биде ослободен од сите оние налепници кои што ги стекнал за време на живењето, се додека не дојде до неговото чисто его, овој чисто јас, кој што е наталожено со разни слоеви од егото во животот. Значи, пишуван со цел да им помогне на луѓето. Пред се на младите луѓе. Тоа е, има двајца протагонисти, кој што едниот е мудрецот, другиот е Еразмо, кој што економски пропаѓа. И после неговата економска пропаст, како бизнисмен, тој паѓа во безизлесна ситуација. Сетото, книгата е полна, изобилува со мудрости. На крајот тој доживува катарза, едно прочистување, една добра мисла и осознава дека најважно од се е да се познаваш себе и да се сакаш себе, своите ближни и така животот би бил полесен за живење. Така. Еве спомнавте дека имате постојано инспирација, но додека творите, дали творите со емоции? Да, да. Секако, во сите мои дела се силно изразени пред се емоциите. Значи, без силна емоција нема дело. Нема квалитет, нема литература, нема ништо. Ние најмногу твориме, бар за себе можам да кажам, лирика, епика, драма и проза. Кај лириката е создавање на една песна. Значи, пеење за дали радосна, дали весела, тажачка, не е битно. Кај епиката е создавање на епови, како што е мојот еп посветен на Александар Македонски, и на крајот драмската форма, литературна форма, која што
може да се пишува и во проза, и во поезија. Меѓутоа, настаните, што е разликата, иако овие дела се во поезија кај мене, разликата е во тоа што кај поезијата можам само да со една емоција да создадам дело, додека кај епот и драмата морам да имам свој настан, свој лик или повеќе ликови, за да преплетено со другите уметнички стилски фигури кои што ги користам од поезијата, да го сето тоа збогатам, да го сплетам и да создадам дело. Сепак, тоа е тежината. Значи, таа форма е најтешка. Додека кај расказот, објаснив дека тоа е краток расказ, се опишува моменталното действие и претходниот и после него не се битни действијата. Меѓутоа, за драмата во стих и епот, значи драмската и епската форма се потешки, а лириката е едноставна. Таму може да бидат елегии, љубовни песни, разни други психолошки песни кои што ја во последно време ги создавам и во моето најново дело што е моментално во печатница ќе бидат изобилуваат психолошките песни и така натаму. Дали еве некаде прочитав каде што велите дека вербата во Бога ви е потик, волја за пишување со љубов? Да, соединувањето со Божественото во нас, ние се откриваме себе си. Значи, на голем број автори, инспирација, односно извор на пишување на поезија, па и проза, црпат од Библијата. Јас дури имав и понуда од една издавачка куќа да пишувам толкување на Библијата, кој што ми се во план за подоцнежни години, на моји постари години, тоа би го творела. Меѓутоа, вербата во Бог, соединувањето со Божественото, со она што значи, да речам, космос, непознато, е можност да се твори, можност за успех. Јас во себе, ако го имам пронајдено изворот кој што ме води и позади мене стои Бог, јас ќе творам успешно. И таа тема е бесконечна. На тоа поле имам создадена божествена поезија, која што, каде што ја опевам Богородице, нашата голема Божја мајка. И тамо има неколку, мислам, доста молитви, упатени кон луѓето, како да бидат поголеми верници. Додека без верувањето во Бог, можам да кажам, нема ништо. Вашите дела исто така се читаат и на интернет, електронски. Тоа значи секако дека вие се служувате и на ваков начин, или да се читаат не само вашите, туку и останатите, нели, книги на останатите писатели. Меѓутоа, јас би ве прашала, нели е малку се губи тоа убаво чувство кога ќе се земе, нели, книгата в раце, да се почувствува, нели, вртењето на страниците со прстите и она чувство што побрзо, нели, да го прочитате, да ја прочитате книгата, да дојдете до крај, да го видите расплетот. Нели се губи малку таа драж? Точно така. Кај електрониката, електронското читање на таблет, вие можете да понесете безброј дела, мислам, јадници дела на еден таблет под со себе да го земете и да патувате каде сакате. Меѓутоа, убавината на читањето е кога книгата имате директен допир со книгата, мирисот го чувствувате на самите страници и дури мислите дека сте таму во действието на делото. Меѓутоа, јас ке кажам дека иако светот оди напред на сите полиња, доста луѓе држат книга во раце. Каде и да сум патувала, на секаде, на плажа, во воз, во автобус, во странство, секаде книга држат во себе. Сега во последно време носат и таблет. Меѓутоа, книгата според мене, дали ја тоа го одобрувам, неминовна е технологијата, ние никој не можеме да ја сопреме. Меѓутоа, јас кажувам дека книгата има моќ. Верувајте, кога вие спиете до книги, тие комуницираат со умот, да не претерам тука малку. Меѓутоа, верувам дека секоја книга има моќ. Како книга,
како печатена форма, so, има моќ. Значи, книгата зрачи. Не случајно ќе ви падне во раце, ако некој ви ја поклони и ви ја читате, зошто баш ова книга дојде до мене? Има прашање, а веднаш следи одговорот. Вие ќе знаете зошто дошла кај вас. Зашто од таа книга ќе научите нешто што ви е потребно да се воздигнете емотивно или духовно или интелектуално. Меѓутоа, кога станува збор за електрониката, го немате тоа. Таму книгата нема моќ. Вие сите страни ќе ги свртите, ќе одберете, а ќе скокнете, ова не ми е интересно. И тука електрониката си го прави своето. Значи, ја нема моќта, која што печатената книга ја зрачи. Ја нема моќта мирисот на хартијата, чувството кога спиете со книга и ве смирува. Електрониката е нешто друго. Иако јас дозволив да дојдат до читателите 6 мои дела, да се постават на економика од причина што таму се поставени најголем број македонски автори. Македоника МК е ги сублимира делата на од најстарите до најсовремените македонски автори, писатели, поети и така натаму. Тоа е целта на создавањето на Македоника и уште од самиот почеток јас се сложив да поставам своји дела за се со цел да допрат до публиката. Меѓутоа ќе кажам едно нешто. Ако јас пишувам било како и ги дозволувам да се читат или ги продавам моите дела, не ми е битно сето тоа. Битно е дека младината наша треба да чита. Дали по електронски пат или во книга во печатена форма, само да читаат. И да бидат на прав пат или да творат, отколку да тргнат по погрешен пат. А какви се вашите сознанија? Дали младите читаат? Без разлика дали електронски ги читаат книгите или не листа книга враце, книгата враце им ја читаат. Какви се вашите сознанија? Иако голем дел од младите кажуваат дека не читаат и не ги интересира книга, јас мислам дека читаат. Читаат и многу творат. Посебно во последно време, не се сеќавам никогаш порано да имало толку манифестации, толку литературни средби, толку читања, толку посета на манастири, кај што се читат во мистичниот амбиент на манастирот, озвучува во една црква, ви да читате поезија, па ви не знаете колку е тоа прекрасно. Посебно Света Софија во Огрид. Такво нешто го обожаваат младите. Одат на такви манифестации, читаат дела, пишуваат, а ние сме тие постарите кои што треба да им дувнеме во грбот и да ги насочиме напред со една позитивна критика. Некогаш и малку негативна, меѓутоа подобро е позитивна за да имаат потик за да творат понатака. Македонците се талентирани. Така. Ке се навратиме малку и за тоа колку се пишува нели во Македонија, колку нели македонските писатели пишуваат. Би сакала да ве прашам дали во моментов во вашиот ум се крчка некоја ново дело? Веќе ви во печатница е мојата нова збирка Муза, така ќе биде насловот, бидејќи Муза е сето она што мене ми е водилка и инспирација за пишување, а тоа е творење на едни песни подлабоки, со подлабока содржина, не се сосема љубовни, има и некои љубовни, мешави не, меѓутоа најголем дел се од духовната психологија. Таа е веќе во печатница, рецензент е познати од Иван Трповски од Сиднеј, тој е познат поет кој што долги години работи и твори во диаспората и ние сме соработници, добри соработници со него. Така, покрај тоа што сте авторка, нели што пишувате, вие сте и коавтор. Па може да споменеме накратко каде се јавува вашето име како коавтор. Во делата кој што ги издаде под наслов антологии, тоа е збир на повеќе автори, Милица Паулус од Минхен од Германија, таа е поетеса кој што твори на македонски и на германски, а има активност во Македонија да ги обедини, посебно младите да ги насочи на пишување, поезија и проза, и таа почна да издава така наречени антологии, во кој што имам земено во голем дел учество,
со свој, во некој 6 песни, во некој 3 песни, во некој 3 раскази, во некој 1-2 песни и така. И имам земено учество во исто така интернационалната поезија со 2 или 3 песни, заедно со автори од Босна, Србија, Хрватска, Словенија, Македонија, Австрија, Бугарија и Австралија. Тоа се државите кои што... и Германија, и Милица Паус. Организатор на таа издавање на таа антологиска интернационална поезија беше исто така Милица Паулус. Со нејзе сме соработници преко Facebook групите и така и настана учеството во незините антологии. Така имам учествувано на повеќе. И уште на една симфонија на срцето, таа е исто од Битола, каде што 53 автори од различни земји во светот, пред се да не ги повторам балкански, просторите на бившите југ простори, понатаму имаме Австрија, Германија и Австралија. Значи, учесници од голем број земји, тамо беше во Мелбурн промовирана симфонија во срцето. И тоа е тоа моето учество како коавтор. Другото е лично моите 9 дела. Така, ја спомнавте госпоѓа Милица Полулус, која што е моја драга пријателка, истовремено и неуморен борец кога станува збор за афирмирање на убавиот македонски збор, не само, нели, пишан збор, не само овде во Македонија, туку и надвор од Македонија. Исто така, беа, нели, од нејзина страна формирани тие Facebook литературни групи, каде што сте вие администратор. Што значи тоа, администратор да се биде на една литературна група? Таму се две групи. Има, значи, едната е поезија за душа, а другата е најубава проза. Значи, и за поезијата, и за прозата имаме групи, кај што и бројат преку 10.000, може би сега и 12.000 членови. Тоа е навистина голем број членови, некои се повторуваат се членови и во едната и во другата група, се едно. Меѓутоа, убавината од кога стапна во тоа катче, да го речам, еве и тоа е на развој на технологијата. Facebook е исто така нова технологија. Меѓутоа, мене ме представува особено задоволство и тоа што сите таму си отвараат душата, создаваат, а ние сме постарите тие кои што треба да ги критикуваме, како што кажав, и да ги насочиме да пишуваат. Младите луѓе кои што таму се нудат за пишување, навистина ми представуваат, ми ја полна душата. Ја би сакала да расте бројот на тие членови. Секојдневно се чита поезија, се коментира. Секојдневно се чита поезија, а проза се коментира, се создаваат нови прозни дела. Дури имаме членови каде што прозните дела во ек на пишување ги творат директно на Facebook и после тоа одат во печатница. Значи, инсерти под романи, делови од раскази, ако се подолги. И ние сето тоа го следиме, ги критикуваме, даваме своји забелешки. Нема да ми забележат некогаш ако нешто кажам, меѓутоа се со цел за квалитет во литературата. Јас го ценам делото што го прави Милица Паус, тоа е многу благородно. И така, ретко, потек за младите, не ли, што е можно повеќе да пишуваат и да го покажат својот талент за пишување. Исто така, вашето име се спомнува и во како надворешен член во литературното друштво Григор Паличев во Сиднеј. Од кога сте надворешен член на ова друштво и како на кој начин вие принесувате во ова литературно друштво? По повод 38 годишнината од постоење на друштвото Григор Паличев од Сиднеј, јас бев одберена за дописен член на, за Скопје, од Македонија,
единствена. Јас многу сум благодарна, мене тоа ме изненади. Значи, 31. март 2016 година почна активната соработка со Друштвото со цел да се збогати архивата, односно библиотеката со наши дела и архивата со наши настани. Сето оно што ќе се изведе како настан, што ќе се случи. Значи, било да е промоција на ново дело, нова книга, поезија или проза, било да е награда на некој поет по посебен настан, било да е интервју, гостување во емисии, понатаму средби литературни манифестации од литературата, поетски читања, било каков настан во врска со литературата, во литературното друштво Григор Прличев, треба да ги известам. Значи, јас тоа и го правам. Тоа е мојата активност. Писмено преко мејлови ги известувам за секое случување во Скопје, за сите наши членови од групите, па и пошироко од наши колеги, а за поширокиот дел од Друштво за писатели, они се веќе нели поврзани, Друштво наше на писатели од македонското ДП со нивното ова друштво во диаспората, информацијата ја добиваат од директно од друштвото за писатели. Додека за нашето создавање како поети од нашите групи и членови наши колеги, кои што не мора да се групи на овај членови на нашите групи, кога има промоција, јас се трудам да присуствувам, доколку не бидам спречена, јас тоа го значи информациите ги добивам, кој е промотор на книгата, кој е рецензент и така натаму, во кој кога настанот, значи дата, сето тоа го подготвувам во една кратка форма известување, не многу долго, го праќам и така влегува во самата архива директно како информација. И таму останува вечно. Значи, архивата се збогатува со што посебно ми е мило. Та е многу тесна соработка. Так. Ова литературно друштво во Австралија постои многу години. Меѓу нив е и господинот Иван Трповски, наш нели македонски дописник, така да кажеме, од Австралија, и во оваа прилика би сакал и него и сите тие таму наши македонци кои што го негуваат и таму далеко нашиот убав македонски пишан збор да ги поздрава. За крај, Радојка, колку македонските писатели овде во Македонија можат слободно да пишуваат или да се изразуваат, особено еве младите? Колку им се дава простор да можат тие да пишуваат и да издадат книга? Ова е многу тешко прашање. Сите претходни прашања ми беа полесни од ова. Значи, знам дека во срцата македонски постои љубов за Македонија и може слободно да се изразуваат за Македонија. Меѓутоа, не го прават тоа. Малко тоа ми е тешко, прави тежина. По мене, слободата на изразување на говорот, слободата на пишување на поезија или проза за Македонија, за оно што еден македонец сака да го постигне, да дојде во Македонија, да ја почувствува природната убавина, да ја изучува историјата на Македонија, талентите во Македонија и сето богатство што го имаме, и да го стави на хартија. Дали тоа слободно може да го прават нашите поети и писатели, не знам. Јас се осмелив и го направив тоа во повеќе мои дела. Меѓутоа, помалку читани се тие патриотските дела од сите други. Јас кога ќе понудам книга за спознавање на себе си, кога ќе понудам литературна форма, љубовна поезија е поприфатена отколку патриотските дела. Исто така се на Македоника, најчитани се мудрецот Александар Македонски, добро, таа е патриотска, кажавме. Понатаму, љубовната поезија, убавата страна на љубовта. Додека ветришта како патриотска тема и македонска сага изостануваат. Значи, храброста на овие простори да се пишува за Македонија, мислам дека се уште не е доволна. А со оглед на поранешниот режим од Југославија, сега послободно се пишува. Значи, секогаш порано било затегнато, утаинственост се творело, не смеело се што да се напише, за разлика од денеска. Сите истражувања за Македонија може да се стават на хартија, на емисија,
на секој начин да допрат до гледачите и читателите, освен да лежат во бункерите. Така јас мислам. Значи, слободата е зголемена. И нека се осмелат младите, нека се охрабрат и нека творат. Тоа е моја... Така, нека пишуваат, не мора да биде, нели, отпечатено. Ете, сега како што е напред оди технологијата, спомнавме, нели, електронски може да се читаат и преку Facebook групите, значи да се охрабрат што е можно повеќе да го покажуваат својот талент за пишување. Не ви спомнав дека тоа е лек, пишувањето е лек. Нека го препорачувам да го потребуваат сите луѓе. Значи, кога нешто ве мачи, кога имате тежина, земете хартија и пенкало, пишувајте, било што. Дали е позитивно, дали е негативно, извадете го од вашата душа. Не се грижите за квалитетот. Да, критиката и вредноста на делото е сосема друго нешто. Тоа е работа на други луѓе. Дали тоа е вредно или не, ќе каже времето. Ваше е да творите и да пишувате, па макар и да го скинете после да го фрлите листот. Меѓутоа, творете. Вадете ги емоциите од себе, менувајте ги со нови, со понапредни. И така, тоа е моја препорака. Радојка, ви благодарам. Ви беше многу пријатно да си зборувам со вас за вашите дела, вредни дела, а исто така и љубовта, за вашата љубов кон македонскиот јазик, кон литературата. Ви посакувам во иднина многу-многу инспирација, постојано да имате инспирација, која што ќе пренесете, нели, на лист хартија, на испишани страници со многу емоции, кои што ќе бидат секако големо богатство за македонското литературно длабоко депо. Ви благодарам и на вас, и мене ми беше особено задоволство да се представам и да ги насочам младите луѓе со една корисна емисија на тема литература. Се, за крај би сакала еве на гледачите барем мал дел од мудрецот да им прочитате. Многу книги имате напишано, 9, нели? Тоа се доста солидна бројка за еден писател, но еве ќе издвоиме од мудрецот нешто. Зошто го спомна горењето така како таинствено, праша Еразмо. Неголемата тајна на животот е горењето. Кога тоа се случува, тогаш се живее. Се во нашето тело гори, согорува и се разградува преку согорувањето. Горењето на вечниот оган во нашето тело значи живот. Горењето на нашата свеќа во срцето е љубовта духовна. Горењето е постоење. Во пламенот на свеќата има многу бои. Тоа се боите на животот. Најниско е сината боја, што ја содржи тајната на постоењето. Но под синилото има еден празен простор, кој што е безбоен, невидлив. Тој како фатаморгана низ него со поглед можеш да поминеш. Тоа е безбојната, безформната содржина на ништото кое постои. Се движи, зовриена движечка сила, што го тера телото да се движи. Тука можеш со голо око да ја видиш тајната, скриената движечка сила на човекот, скриената невидлива локомотива што го гони човекот да се движи, се наоѓа на дното на пламенот на свеќата, во коренот на огонот. Затоа горењето е најпотребно од се. Топлиот здив е негов продукт. Видиа другата планина, на спротивната страна, и одговориме зошто таа е сина, кога знаеме дека е обрасната со зелена шума. Што се случува со боите? Праша старецот. Еразмо молчише известно време, а потоа кажа: не знам, навистина тоа е многу таинствено. Тоа е сината таинственост на хоризонтот. Температурата што произлегува од горењето, од вриењето во воздухот, создава илузија зеленилото да не изгледа сино. Од поголема далечина, кога пластовите на топлината се еден врз друг, како завеса создадена кај ситните делови на материјата. Радојка, уште еднашка ви благодарам. Вие, почитувани гледачи, се надевам дека исто така и вам ви беше пријатно слушајки гне со госпоѓа Радојка Трајанова, и ви посакувам пријатна вечер.